Е, вака изгледа пеколот. И додека се пржам како риба на суво, си велам со умот: зошто јас да не ве одведам на едно патување во Швајцарија, во македонската Швајцарија? Е, полесно се дише овде. Чист воздух, меден воздух. Ова е малешевијата. Ова е Берово. Како да ви раскажам за Берово? Ја шетам чаршијата и еве ме во манастирот Свети Архангел. Во текот на 150 години постоење на манастирот Свети Архангел, се граделе куќите наоколу и така манастирот и градот станале една целина. Приказната за овој манастир започнува во 1818 година. Во тогашното градче Берово немало христијански храм, па населението испратило една делегација од највидни граѓани да побараат дозвола од турскиот валија во Радовиш, а овој им поставил три невозможни услови. Прво, да ја изградат црквата за 40 дена. Второ, да биде под земја и да не се гледа крстот. И трето, една од ќерките на свештеникот да му ја дадат за неговиот личен харем. Беровци ги прифатиле сите услови. На 40-тиот ден стигнал карванот со војска да ја земе најмалата попова ќерка. Кога карванот дошол до Дојранското езеро, девојката скокнала од коњот и се фрлила во водата. 90 дена се криела кај некој овчар, додека се расчул глас дека валијата некој го убил. Таа се вратила во манастирот, каде што и се замонашила. Историјата ја памети како Евгенија, првата монахиња во Свети Архангел, а воедно и основач на сестринството. Ех, беровчани, и духот на овие луѓе секогаш сплотени во една чиста душа. Нивната верба е мирна како капка вода на дланка, иста како и нивното Беровско езеро, во една хармонија со природата, преку која го доживувате оној исконски контакт со мајката природа. Хоп, хоп! Е, ова е Берово! Ајде, останете со здравје, мајсторе! Но она што може да ви биде проблем тука е храната. Сирење, и тоа жежено, бел компир, кисело млеко, малешевска тава, клиси со прас, буламач. Пробајте качамак со ребра. Ако тоа не сте го пробале, не сте биле во Берово. Ај остани гладен или биди на диета во оваа моја чудесна земја.